Civil Media. Со особено задоволство информираме дека денес стапува на сила новиот закон за бесплатна правна помош, закон кој на голем број граѓани ќе им овозможи пристап до правдата и остварување на нивните права. Со овој закон граѓаните кои немаат доволно финансиски средства ќе можат да ги остварат своите права пред судовите, пред управните органи, но и пред други државни органи, како што се Уставниот суд, Народниот правобранител и други. Овој закон придонесува кон градењето на владењето на правото, но и содржи една хумана димензија, која подразбира дека материјалните можности не смеат да бидат пречка за остварување на правата на граѓаните. Од денес, граѓаните кои се со незавидна финансиска положба можат да се обратат до Министерството за правда и до неговите подрачни единици и да побараат да им биде дадена правна помош или да им се обезбеди адвокат кој ќе биде платен од буџетот на Министерството. Бесплатна правна помош може да добијат за имотно-правни спорови, должничко-доверителски односи, за прашање од пензиско и инвалидско осигурување, за застапување на жртви на семено насилство, за остварување на социјална помош, за спорови со осигурителни компании и така натаму. Законот предвидува давање на примарна и на секундарна правна помош. Примарната правна помош ја даваат овластени лица од Министерството за правда или од подрачните одделенија кои ги има по градовите во внатрешноста на земјата. Примарна правна помош даваат и овластени здруженија. Досега се регистрирани 7 вакви здруженија во регистарот кој што го води Министерството за правда. Новина во законот е што примарна правна помош ќе даваат и правните клиники на правните факултети. Со тоа даваме можност да се воспостави двојна корист. Бесплатна правна помош на оние на кои им е потребна и можност за практична настава за студентите на факултетите кои од своите студентски клупи ќе го учат правничкиот занает, кои секако ќе бидат менторирани во давањето на таа правна помош. Почнувајќи од денес, правните факултети на првите 7 рангирани универзитети може да поднесат барање за регистрација на правните клиники. Примарната правна помош се состои од давање на општ правен совет, општа правна информација, помош при составување на барање за бесплатна правна помош. Но покрај примарната правна помош, граѓаните може да добијат и секундарна правна помош од адвокати и таа се состои од застапување во граѓански судски постапки, во управни постапки пред Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, Фондот за здравствено осигурување, застапување во постапка за расправање на оставина пред нотар, составување поднесоци на должник, пред извршител и слично. Новина во овој закон е што по итна постапка бесплатна правна помош ќе добиваат и жртви на кривични дела. За да се добие бесплатна правна помош, треба да бидат исполнети одредени услови, а тоа е ако барателот живее сам, неговиот месечен приход да не е поголем од утврдената минимална плата. Ако живее во семејство, купниот приход да не биде поголем од минималната плата, зголемена за 20% од таа плата за секој член поединачно. Тоа значи, ако минималната плата е 12.500 денари, плюс 2.500 денари за секој член, ако месечно семејството, двочлано семејство, има приход од 15.000 денари или помалку, може да се обрати за бесплатна правна помош, или ако е трочлано семејство, 17.500 доколку е месечниот приход, 20.000 денари за четворочлено семејство и така натаму. Притоа, како приход не се смета на доместок за помош и нега на друго лице, родителски додаток за дете, детски посебен додаток, додаток заради посебни потреби, на доместок на плата за скратено работно време, значи овие приходи не влегуваат во таа сума која што треба да биде сума во која што мериме купен приход. Исто така, барателот на правна помош не треба да има повеќе од едностамбен објект или стан во зграда, или пак да има повеќе од една или повеќе физички поврзани парцели со вкупна површина од 300 метри квадратни во Скопје или 500 метри квадратни во другите општини, односно една или повеќе парцели со вкупна површина не поголема од 5000 метри квадратни во руралните средини.
и секако доколку поседува едно моторно возило до 1200 кубни сантиметри, тоа не е пречка за добивање на бесплатна правна помош. На овој начин го зголемивме обемот за добивање бесплатна правна помош, ги зголемивме прашањата по кои што граѓаните ќе можат да добијат бесплатна правна помош и секако ги зголемивме, ги намаливме условите кои што треба граѓаните да ги исполнуваат за да може да добијат бесплатна правна помош. Ако претходно може само лица кои што добиваат социјална помош, сега гледате дека и со поголем приход од таа социјална помош граѓаните може да се обратат за добивање на бесплатна правна помош. Застапувањето во управните постапки е нешто што е особена новина со овој закон, застапувањето пред Уставниот суд во заштита на правата. На некој начин имаме зголемување на она што значи обем на бесплатна правна помош, заради што ние го зголемивме буџетот на Министерството за правда оваа година, за да можеме да излеземе во пресрет на сите барања кои што ќе ги поднесат граѓаните. Јас ги повикувам сите граѓани што побрзо да пристапат кон подрачните единици на Министерството за правда доколку ги исполнуваат условите за добивање бесплатна правна помош, за да можат да добијат заштита на своите права во управните и во граѓанските судски постапки. Цивил медија.